Ameriko, zemljo proleterska, I don't give a fuck, I don't give a shit. Него и Мерко на црна листа, па влакно не му фали, си трошио тоа кешот, него е Андјушев на црна листа, и онеко црн бубрек улој, па никому ништо. Вашава црна листа е ко наша антикорупцијска. Ке кажат некој направил криминал, ке го казнат со 500 евра и толку. Кој го заболеве после за него? Од сите ваши на листа и од листава на антикорупцијска нема 1% со подигнати обвиненија, камоли да завршили у прдекана, освен ли легендата на македонското правосудство, Миле Киевски, алијас Миле ми текна, кој го изеде за сите, немиен, небањат, сега може и да се каже ни крив ни должен, и тоа без вашава црна листа. Затоа не го ставете црпнатиот на листи, затоа што до вчера беше на листа на лојални, на оној дипшитот на ЦИА и компани, а сега како и секој добар американски соработник оди во пензија на црна џомити листа. Знаеме дека сакате да ни правите баерам на мозокот, по направило дека од многу баклава се добива шеќер, а шеќерот предизвикува слепило, така да не гледаме ништо тие ваши екскурзии со паметот. Додека овој народ не види дека влегуваат специјалци и го растураат тоа рамиско гнездо и носат свет топтан у притвор, не ни пуштајте ладна вода у термална бања. Нема ефект, џабе. Значи, треба да одговара за промена на име по нелегален пат со непризнавање на резултати од референдум, за подкуп на пратеници, за врбување на пратеници, па уназад тоа како беше 1 евро за вицто, црквата и тамо на неовластен склучен преспански договор, па за нелегално доаѓање на власт без доволен број на пратенички гласови, па за 100 стопански дела како председател на владата, па кога ќе добие соодветна затворска казна, треба да му се конфискува се, па да се вратат процесите и демократијата, затоа што под неговото владење се беше надвор од законот. Но пасаран, нема компромис со таа опција, ако некој навистина има намера во оваа држава да завладее правото, нели? Ако не, како и досега што би рекол вашиот Пулен, Али Дуали, инаку познат борец за човекови права, правдолюбец и почитувач на законите. А тука некакви црни листи, бели тоалетни хартии, факски лезим и останати заебанци и шатри за обичен народ. Заборавете, господа, пројде времето кога нешто ви верувавме. Уште ви веруваат само пензионерите кои гледаат едни вести навечер и толку. Ама и пензионерите ги изумревте со коронава. Така да имате 3% доверба у моментов со вашите листи за заебанција. Меѓу другото, овој вашиот момок несудениов Нобеловец треба да одговори и за вашите $500 милиони потрошени за корупција, а резултати од тоа нула, затоа што се помножено со тој црпнатиот ви е нула. А нула по нула е пак нула. Затоа е Македонија една голема нула. Дупла нула. Ај сега имам некоја попаметна работа од оваа вашава црна листа, која звучи како препорака за дополнително крадење, а не како казна. Ја што има ви кажав, односно, само пренесов што мисли народот, ама не може некако да ве начека у некоја темна уличка, па да ви го каже тоа многу нежно. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова прекутасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте. Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш.
не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе 2 сезони, морам да ви признам, седев со многу говеда, кои што лажа и не заебава, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно не им ни биле честни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу. Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди. Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. Заинает на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. Заинает на сите што ме колнеа, а им се врати. Заинает на сите што не ми дава, а поштено им барав. Заинает на несудените спонзори. Заинает на судиите кои се корумпирани, джандарите кои се неспособни. Заинает на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. Заинает на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. Заинает на сите и заинает на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал не е веќе само шоу, туку е нешто многу посериозно. Почнуваме. Гостинот што ми беше во вечерашнава емисија подкаст Преку Тасевски, на крајот емисијата избега како ја што избегав од кај Васко Ефтов. Значи, по-контроверзно нешто не сте гледале. Сега ми кажува реализација, гледајте. In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.